Штип добива и женски борачи. Спортот кој со векови е символ на машкоста и борбеноста, полека го привлекува вниманието и кај женскиот пол. Во Штипскиот боречки клуб Олимпија тренира една од најмладите борачки во Македонија, 9-годишната Андреа Нисева. Сметам дека борењето не е само машки спорт, кога ќе се спомне борење, туку и дека и ние девојчињата можеме да учествуваме во овој спорт. И ќе продолжам понатаму да се занимавам со овој спорт. Но Андреа не е единственото девојче кое го привлекло овој спорт. Имаат мала возраст, негде од 9 до 12 години, и се рамо до рамо со машките борачи. Тоа е интересно затоа што до ден денес не е искажана желба од девојчињата да се борат со нивни врснички. Ево сега и во Федерацијата на боречките спортови има и девојчиња кои се натпреваруваат во нивни категории и во нивни возрасти. Борењето и понатаму останува многу актуелен спорт кај младите во Штип. Може да кажам дека слободно дека на овој клуб млади има членови, што се надевам дека ќе го поддржуваат БК Олимпија, дека од нив ќе има и на страна што ќе ги гледаме, што ќе не заменат, што ќе заменат тренерот Гордан Николов, тренерот Кире Нисев, да го спомнем и Здравко Коцев тука, што не поддржува. Штип е епицентар на македонското борење, кој со двата борачки клубови постојано ја прави Македонија горда на успесите. Во големите штипски борачки легенди, од кои некои се и олимпијци, многу деца ги видоа своите идоли, а тој тренд сега се пренесува и на девојчињата. Па можеби во иднина ќе го доживееме и тоа, Штип да ја има првата женска олимпијка во борење.